Што учи Библијата за бракот? Божествениот устав за бракот е запишан во првата книга на Мојсеј, 2 глава, од 23 до 24 стих. Тамо е запишано вака. Тогаш човекот рече: сега најпосле тоа е коска од моите коски и месо од моето месо. Нека биде наречена жена, зашто е земена од мажот. Затоа човекот ќе ги остави татка си и мајка си и ќе се прилепи кон својата жена, и тие ќе станат едно тело. Бог го создаде човекот, а потоа ја создаде и жената од коските на неговите коски. Од библискиот извештај знаеме дека Бог му зеде ребро на мажот и од реброто што го зеде ја направи жената. Човекот на сите животни им стави имења, но не се најде помошник за него, како што е тој. Зборот помошник, како што е во оригиналниот хебрејски јазик, е само еден збор. Езер. И значи опкружен, заштитен или помош, појачување. Ева ќе биде појачување и олеснување за мажот. Ева е создадена да биде со Адам како негова друга половина. Новиот завет дава опомена за ова единство. И затоа вели Исус: затоа не се веќе двајца, туку едно тело. И така, тоа што Бог го соединил, човекот да не го разделува. Тоа е запишано во Матеј 19 глава 6 стих. Апостол Павле напиша неколку писма во врска со овие прашања за бракот и начинот на кој нановородените верници треба да живеат во брачната врска. Подетално тоа е запишано во 1 Коринтјаните 7 глава и во Ефесјаните 5 глава од 22 стих па натаму. Таму се опишани детали на кој начин функционира бракот и како да се биде угоден на Бог, не прекршувајќи го тој свет устав. Во Ефесјаните се зборува за успешноста на библискиот брак. Жената да се покорува на мажот како на Господ, зашто мажот е глава на жената како што е Христос глава на црквата. Тој е спасител на своето тело црквата. Потоа ја допира етичката страна на бракот велејќи: мажи, љубете ги своите жени како што и Христос ја љубеше својата црква и сам себе се предаде за неја. Исто така и мажите да ги љубат своите жени како своите тела, зашто кој ја љуби својата жена се сака самиот себе. Нема сомнение дека никој никогаш не го замразил своето тело, туку напротив го негува и го храни како Христос својата црква. Затоа човекот ќе ги остави својот татко и својата мајка и ќе се присоедини кон својата жена. И двајцата ќе станат едно тело. Кога мажот и жената ќе се усогласат да живеат и почнат да ги применуваат овие правила на однесување, тогаш нивниот брак е втемелен врз Библијата. Тоа не е веќе некоја формална институција, туку има божествен корен, како што Христос е во единство со црквата, така и бракот е во совршено единство и е нераскинлив. Клуч за долготраен брак. Павле запишал дека жената е врзана за мажот додека е жив. Така омажената жена преку закон е врзана за мажот, додека е тој жив, но ако мажот умре, слободна е од законот, што ја сврзува со мажот. Клуч за долготраен брак. Павле запишал дека жената е врзана за мажот додека е жив. Така, омажената жена преку закон е врзана за мажот додека е тој жив, но ако мажот умре, слободна е од законот што е сврзал со мажот. Од овде можеме да заклучиме дека за да дојде до прекин на брачната врска, мора прво едниот да умре. Тоа е Божиот воспоставен устав и начело. Но денешната ситуација не го одразува овој Божи став. Во современите општества, така наречени современи, бракот често пати завршува со развод, така што воопшто не се применува тоа што го учи или застапува Библијата и што е правило за сите народи. Затоа се поставува прашање:
што треба да направат брачните другари за да бидат угодни на Бог и дека бракот ќе им биде траен и сигурен додека смртта не ги раздели. Прво, најважна е послушноста спрема Бог и спрема Неговиот збор. Кон Библијата. Треба секој да се прилагодува на ова начело. Пророкот Амос запишал: можат ли двајца да одат ако не се усогласат? 3 глава, 3 стих од Амос. За наново родените верници тоа значи дека бракот започнува со верата, а не со неверата. Затоа Павле вели: не влечете со себе невернички јарем. Што има заедничко светлината со темнината? Доколку се применува ова начело, ќе заштедите многу болки и страдања во животот и во самиот брак. Второ, за да биде бракот стабилен, мажот треба да биде послушен на Бог и да ја штити и сака својата жена како самиот себе што се сака. А од друга страна, жената да биде послушна на мажот како што на Господ му е послушна. Тоа е слика за Христос и црквата. И бракот треба да биде во совршено единство, како што е соединет Христос со црквата. Кога Библијата нагласува дека тие се едно тело, тоа треба и така да се свати, а не како што денешното општество ги изгуби предвид сите овие вредности и начела. Да се стане едно тело не е соединување само во физичка смисла, дека се заедно. Тоа подразбира и средба со умот, со душата, за да се создаде една целина. Тоа е повеќе од обични емоции и привлечност и навлегува во подрачјето на духовното единство, кое може да се најде само кога двајцата, мажот и жената, се едно во Господ и целосно предадени на Неговата волја. Ова единство не е втемелено веќе со јас и ти, туку со ние и наше. Тоа е тајната на долготрајноста на бракот, за да биде како што е напишано додека смртта не раздели. За тој библиски идеал треба да се залагаат и двајцата, и мажот и жената. Зацврстувањето и заедништвото со Бог е зацврстување и на подрачјето на нивниот сооднос. Тоа е Божјата волја и Бог се прославува совршено преку таквиот брак. На Господ нека му е слава и чест што го создал бракот, зашто тогаш рече: сега најпосле тоа е коска од моите коски и месо од моето месо. Нека биде наречена жена зашто е земена од мажот. Затоа човекот ќе ги остави татка си и мајка си и ќе се прилепи кон својата жена. И така тие ќе станат едно тело. Амин.